вака, протестниот собир во организација на опозицијската СДСМ почна пред околу половина час. Почна со изведување на химната на Република Македонија и беше оддадена чест на загинатите бранители. Први што говореа пред собраните граѓани овде пред владата на Република Македонија беа претставници на студентите, односно студентскиот пленум. Се говореше на македонски и албански јазик, пред малку говореше и режисерот Александар Поповски. Се очекува да пред собраните граѓани да се обрати и претседателот на Социјалдемократскиот сојуз Зоран Заев, ќе говори и Сергеј Станишев како претставник на европските социјалисти, европратеникот Карл Фленкенштајн. На граѓанскиот, на собирот овдека пред владата има претставници и од граѓански здруженија, невладини организации, коалициски партнери на СДСМ. Инаку ситуацијата, состојбата е мирна, има полициско обезбедување, присутно е обезбедување и од организаторот, односно партијата СДСМ. Нема инциденти. Како што беше најавено, се очекува протестот да трае неколку часа, со поголемиот дел од граѓаните кои овдека се собрани би си разотишле, но како што најави во изминатите денови лидерот на СДСМ Зоран Заев, се очекува околу 4 до 5 илјади лица од партијата да останат и да кампуваат на тревниците во близина на владата. За крај би кажала дека голем број на медиумски екипи го следат денешниот собир, како од земјава, така од регионот и од странство. За сега би било тоа сѐ од овдека, доколку имаме нови информации, подетален извештај, секако во следните информативни часови.